Ете, вака убаво изгледаат пензионерите кога ќе заиграат или ќе запеат. Овие снимки се од настапот на Здружението на пензионери во Крушево за време на манифестацијата 10 дена Крушевска република. Овој аплауз е награда, затоа што се охрабрија и заиграа во чест на нашата традиција. Зошто пензионерите сакаат да учествуваат во вакви активности? Дружбата е важна. Ние сега за годините наши то треба. Оваа песна е од прилепските пензионери, кои исто така се среќни кога се дружат со своите врсници и пеат заедно. Нешто што ме исполнува најповеќе во животот, тоа е како пензионер да пеам, да се дружам, да шетаме. И не кана, ние сме, нашето здружение е едно од најдобрите во Македонија. Сме учествувале на многу градови, секаде меѓу првите сме, секогаш први меѓу првите. Многу јако здружение сме. Сме 10 мажи и 10 жени, што членови што пееме, и шест инструменталисти, што пее на инструмент, што свира. Колку пати вежбате? Вежбаме секој петок, во петок. Ако има нешто иктиза за негде за побрзо, тогаш и два пати, не, или пред тој ден, пред да дојде. Какви песни најмногу пеете на вашата група? Нашата група е ориентирана на староградски песни, пред 90 насто. Има секој од Блага Петреска, се што е пеевме, ама тие се убави, некои стари. Би го направиме Кево ко сограѓанка. И Закаринка, ова што е пеевме, беше од Закарина Милосавлевиќ, таа е прилепчанка. А инаку пееме староградски, претежно староградски, убави песни, стари. Затоа луѓе, на пример, сакаме да слушнат нешто што не слушнале. Овие се песни што многу од луѓе овде ги нема ни слушнато. И во тоа е убајната наша. Која е пораката до другите пензионери? Дружењето е лек за пензионерите. За секој стар човек е лек. По мое. И тоа ме рани мене, затоа инаку дома сами, што, знаеш, не се живее сам човек. А претежно сами живееме, кој без жена, кој без маж и така. Мора, тоа не рани, тоа не разнодува најповеќе во животот. Драги пензионери, се надевам дека ова видео ќе ве поттикне да излезете, да се дружите и да бидете активни. Пензијата е вашето време. Искористете ја за сите оние работи за кои порано немавте време. Бидете здрави, среќни и не заборавајте дека ве очекуваат уште многу убави моменти. Ви посакуваме среќни пензионерски денови.